Согласно законот за пензиско и инвалидско осигурување, вдовицата се стекнува со право на семена пензија, доколку во моментот на смртта на брачниот другар има навршено 50 години живот. Вдовицата која во моментот на смртта на брачниот другар има 45 години живот, која ќе наполни, го задржува правото за да се стекне со семена пензија на 50 години старост. Доколку вдовицата има деца или врши родителска должност, она ќе го користи правото на семена пензија без разлика на годините на живот што ги има. Доколку тоа право го користи до 45 години, а децата престануваат со школување, значи завршува со родителска должност, со право на семена пензија исто ќе се стекне на 50 години старост.